Денес православните христијани ги празнуваат светите маченички Софија, Вера, Надеж и Љубов. Но овој ден се празнува споменот на познатата римјанка Софија, која своите ќерки ги воспитала да имаат вера во себе си и во Бога, да имаат надеж во неговата добрина и љубов кон ближните и севишниот. Светите маченички Вера, Нада, Љубов и мајка им Софија живееле и пострадале во Рим во времето на царот Адриан. Мудрата Софија останала вдовица и како христијанка добро ги утврдила и себе си и своите ќерки со верата Христова. Во времето кога мачителската рака Адрианова се пружила и на добродетелниот дом на Софија, Вера имала 12, Нада 10, а Љубов 9 години. Изведени пред царот, сите 4 држејки се за рака како исплетен венец, смирено, но решително ја исповедале верата во Христа Господа и одбиле да ја пренесуваат жртви на идолската божица Артемида. Денес имен ден слават сите кои што ги носат имињата на овие светици: Софија, Софка, Вера, Верица, Нада, Љубе, Љупчо, Љубимир, Љуба.